на 30 септември, дента кога заминува од овој свет, е всушност 35 годишнина од бракот со мојот маестро Александар. Ние поминавме 35 години во брак со Анче, незаборавни. Она што е болно, што ја морам сега пред вас да делувам по-оптимистички, се зедовме на 30 септември 62 година. На 30 септември, тоа беше најсреќен ден, на 30 септември 97 година, на 35 годишни брак, околу 11 кога се зедовме, на 30 септември Анче ми почина на раце. Тој купил една роза за нивниот јубилеј, дошел до низиниот кревет, ја ставил до низините гради, таа го пипнала за рацете, го погалила и само го направила последното издишување, оно што го држила во себе со денови. Со Анче се запознавме во далечната 60-та година. Тоа се случи во Охрид. Зошто го потенцирам ова? Пред вилата на нашиот голем Илија Джувалековски, док канел се наоѓаше. Што се случува? Таа година, да не беше тоа, немаше сега да зборувам на таа тема. Таа година завршува студии во Белград и ми остана само еден испит по предводничка, ма таму бев во Белград. Што се случува? Јас праќам композиција од Белград на Опатискиот фестивал. Да видите каква врска има ова сега со ова што го зборувам. На српски јазик, песма, повратка. И во конкуренција на 402-3 композиции ми ја примат композицијата. Ја шокиран. Македонија дозна сите. И Анче дознала. Ипак дошо је тај час среће, у свој тихи дом стижем ја. И кој знае како, со гитарата, она веќе знаела да ќе имам во Опатија композиција, седнавме нашите еминентни композитори Томислав Зограски, Драган Шуплевски, Михајло Николовски, на таа седенка, во вилата на... И јас со гитарата почнав некако ги анимирав. 61-ва почнав се снима Мирно лето. И сега Анче во тој филм ќе игра. Ама веќе со мене се запознава. Ќе се раѓа љубов. Ќе го снимаат филмот «Продолжение Мирно лето» во Скопје, на сајмиштето. И јас одам на тоа снимање за Раданче. Завршува снимањето и сега со Анче ќе се раѓа некаква љубов. Више туга нема, стрепни сад је крај. Ами како така, Гале? Портата отворена? А домаќинот го нема. Јанче секој ден во станот кај што е роден кај стариот театар, таа зграда, ја пушта
плочат. Демек, любовта почнува. Секој ден, една сабајле прличко и вика, се бричи, доста ме рекерко, шо е ова, само ова плоча ја пуштиш, она трае. Поминао дено и па прличко сабајле ти се дотера, елегантен, лепти маша. И Анче пак ја пушта плочата. И прличко, амам бре, престани, доста веќе што е. И Анче па молчи. И додека се бричи, почнува да ја свири, ја научил на памет. И Анче риб, а, гледаш ли? Гледаш ли, знаеш ли ова песна, чуеше? Чие мориш? Па на Анче таа песна. И тоа беше, да не ви кажа. Више туга нема, стрепни сад је крај, ведри живот дружа, драги... Се шетаме од плошта до железничка станица, Маршал Тито улица. Ние од десна страна, само што се вратихме во Белград, а помладите поред домот на армијата. У 8 сатот морам да ја враќам Анче дома. А сите ученици и ученички, Јосиф Броз Тито и другите, облечени и некои бели, кецели, ова, како кинезите што се облечува. И у 8 сат ја враќам дома преко мост. А не се знаеме личност од Перица. И само што додаме пред нивната зграда, прличко на втори спрат да запали пура една од джамот. И кога не види, и Анче веле, тато не гледа. И јас се потргнав. И он изговара. Осум, а до цркве 4-5 минути. Мора на Анче и покажува. Да спиеш кај комшиите дома не те прима. Беше обожувана и од жените и од мажите, што е вистинска редкост. Старите Скопјани велат дека била една од најубавите жени после земјотресот, о Скопје. И секако, уште како 16 годишна керка на Петре, се возела ни Скопје на Веспа. Половина Скопјани биле заљубени во неа, но ете срцето ја освоил еден, што би рекол дедо ми Петре, музикант. И кога многу сакавме да го изнервираме татко ми, мајка ми, јас и дедо ми, јас секогаш јавно давав изјави по разноразни интервјуа дека по дедо ми го имам талентот за глума, а по мајка ми го имам талентот за музика. Татко ми секогаш се нервираше. Тече 61 година, јас треба да одам во војска. Се враќам 62 и свадба ќе правим. Е, како дојде до свадбата? Прличко не ќе се чуе. А за ваша информација, никој не знае ово, прв пат да говорам, Прличко ќе ја праќаше Анче во Белград на студии. По драмска уметност. На студии. Више туга. Анче му рече, не. Ако не го земам Ацо, ќе бидам бегалка како во представата. И Прличко се помирува. Туј радост ме прати свуд, зато повратка песму певам, док ми нада пуни груд, док ми нада пуни груд. Ако Анче отидеше во Белград да студира, немаше да го има Игор и Тања. Не
сметнели секој за својата мајка зборува дека е најдобрата, најубавата, најумната. Таква и беше и мајка ми, но беше и нешто повеќе од тоа. Беше пред се другар. Со неа станав колега многу рано во својата кариера. И можам да кажам дека, за жал тоа го открив на постари години, дека мојата мајка Анче има жртвувано својата театарска кариера во корист на моето и воспитувањето на мојата сестра Тања. Значи, тоа го прави само мајка со големо срце. Во време кога таа најмногу можеше да работи, да создава на полето на театарот, на телевизијата, на филмот, во време кога најмногу ја напаѓа режисери со желба да игра во нивните представи, серии и филмови, таа едноставно се одлучи да намали на гаста, што се вели во театарот, прифаќаше само некои мали и небитни улоги колку да одржува континуитет овде во театарот и се посвети на воспитувањето на своите деца. Што кажам, како да свесно дојде во ситуација, мислики за Игор, се најдобро, оти Тања отиде како млада ни цел свет, Виена, Лондон, Париж, Белград, Бостон, Сан Франциско, и целото внимание остана кон Игор. Мајка ми Анче како сопруга, само оние поблиските знаат дека семејството Джамбазови живееше во матриархат, а не во патриархално општество кое беше, нели, оној начин на воспитување на луѓето за време на социализмот, комунизмот и така натаму. Значи, татко ми не беше шеф на семејството. Не, он беше член на семејството, а директор, началник, шеф на семејството беше госпоѓа, или во тоа време, другарката Анче. Или тетка Анче, како што на Галина ја викаат, и ја викаат дури малку помладите од неа, од некаква почитли, од не знам што, тетка Анче. За оние што не знаат, да ви кажам дека таа менуваше сијалици, ја поправаше дачијата на татко ми, менуваше брави на вратите, а моле рисуваше сама, ќе го избркаше татко ми во непознат правец, ќе напрашаше мене и сестра ми дали помагаме, ќе си направеше капа за моле рисување оригинална, цигарата во уста, ќе се качеше на скалите и за 48 часа 100 квадратен стан беше направен како од најдобрата фирма. И за оние што не знаат дека Анче Джамбазова се уште важи за најдобриот женски рибар во историјата на Македонија. Сериозен сум. Дури ја имаше таа чест да ја поканат и некои многу познати рибари во тоа време, да научат нешто од неа. Таа не се палеше на крупни риби, исто како во животот. Се палеше на повеќе мали, ситни риби. Анче Джамбазова нема излезено од Охридско езеро без 3 кила риба. Фаќаше по шемата на дедо ми Петре, со 4 трски. Две од левата страна на чамецот, две од десната страна на чамецот. На сите имаше по 3 јадици, со по 3 мамци, и на изнините трски нон-стоп работеа и нон-стоп факеа риба. Патувавме во еден автомобил, јас и Таја бевме на последното седиште. Како што се движеше, нели, автомобилот по патот, почна да врне и
се јавија некој грамотевици и молњи. Анче почна да реагира толку жестоко, толку исплашено, се заврти на кај мене и ја стави раката вака и почна да вика: "Не, не, не, леле, леле, не, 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 не." Велам: "Анче, што ти е?" Веднаш извади друга цигара од паклото, пушеше МТ. Во левата рака веќе имаше запалено цигара. Со десната почна да вади цигара неконтролирано. Значи, една по една, чинам дека ги нареди меѓу прстите и на левата и на десната рака. И тоа што остана како да го стави се, како да ги стави сите цигари во уста. Многу пушеше, премногу. А на тој начин сакаше некако да го амортизира тој страв. Не можам да отворам прозор затоа што грми и паѓа ситен дожд. Потоа во текот на патувањето, нели, тоа се зголеми малку невремето, но не така за да таа толку манифестира страв. А самата малте не и плачливо зборуваше дека има паничен страв од земјотрес и паничен страв од грамотевици. Игор се раѓа на 15 јули 62. Пеколно беше тоа лето како сега што ни е. Игор во едно дубаче спие, Анче во друг кревет и јас до нив. Млада мајка. Почнува да плаче Игор од вркината. И Анче ми вика: "Игор плаче, да го земам." Јас во полусон. Чека би вика, па нели ти рекоа во пет и пол, а овој заполка околу 5 саатот. Ама морам да го вземам и ја, као демек, лјут, као, се обрнат на другата страна. Она го взима од дубоко, кај не е мокрав, што ти е мајка. Го гушнува, дрмнува земјотресот, да не го зедеше од количката, јасно што паѓа на незиното чело, ја раскрвава, а она го гушна и не го ни пуштеше. Мајка ми Анче како колешка, можете да ја замислите таа среќа, сатисфакција, тоа задоволство кога таа и јас првпат заигравме овде на сцената на сегашната театар комедија, некогашниот Мената театар центар. Јас мислам дека нема поголемо задоволство од една мајка, актерка, да игра заедно со својот син актер. Знаете, ние никош немавме шанса трите генерации актерски да играме заедно. Дедо ми Петре, мајка ми и јас. Официјално, но неофицијално имам играна заедно. Па тоа е некаде во 80-тите години, ја игравме легендарната едночинка на Владо Малевски, Ѓоре Магаревски, во која дедо ми Петре беше брилијантен. Во недостаток на Кумтошо, кој тогаш беше спречен поради болест, мајка ми играше неговата улога, а јас помагав, бев левото сметало. Направивме 20-тина изведени из цела Македонија. И тоа е нешто што никош нема да го заборам, тоа е искуство да глумиш заедно со дедо ти и мајка ти во театар. Затоа што на филм веќе имавме глумено заедно. Дедо ми и јас глумевме заедно во мојот прв филм, македонскиот дел од Пеколот, а во Волшебното самарче глумевме сите тројца. Веројатно сме единственото семејство на светот на кого му успеало тоа. Добар ден, дедо Евто! На каде си тргнал, трајче? Одам по дрва. Шум, аха, по дрва. Е, море јунак. Колку што ќе можеш, мајкино. Тенки и суви дрвца набери. Не мачи се околу дебелите. Кога дојдов во театарот, јас и таа бевме најмладите актери, бидејќи другите заминаа драмски да го формираат. А тоа ни овозможи да влеземе во репертуарот од проект во проект. По некои статистики има дека јас и Анче сме имале во годината по 115 представи.
тоа значи дека сме били и на проби, и на представи. Таа голема празнина која се створи со заминувањето на ваква голема група на актери, Македонскиот народен театар се обиде да ја надополни со објавување на еден конкурс, каде што се остави простор и можност да повеќе актери бидат ангажирани за да ја пополнат таа создадена празнина. Така, на тој конкурс се пријавив и јас тогаш и Анче Джамбазова се разбира, која што тогаш имаше веќе и актерско искуство на тој начин што во тој период веќе имаше снимено еден филм од првите почетоци на македонската кинематографија, односно филмот «Мирно лето», во која што имаше една значајна роља. Така да ја бев принуден да полагам пријавен испит, кој што го положив, а Анче Джамбазова беше примена затоа што веќе го положи испитот преку филмот. После тој приемен период, ако така може да кажам, добивавме значајни роли во репертоарот на театарот, особено Анче Джамбазова, која што надополнуваше еден голем недостаток на млади актерски имиња, така што големо учество имаше особено во битовиот репертоар на Македонскиот народен театар, каде што оствари значајни остварувања. Исто така, значајно беше незиното присуство и во комедиографскиот репертоар на театарот, каде што имаше една особено значајна роља во една пиеса од Карло Голдони, «Венецијанските близници», играјќи ја ролјата на Колумбина. Во секој случај, незиниот период во и присуството во репертоарот на оваа куќа, на куќата на Македонскиот народен театар, остави голем впечаток, а се разбира после прераното заминување и голема празнина. Беспрекорно, бравурозно, тоа беше многу голем актер, голем професионалец со страшна духовност во себе и креативна енергија. И знаеше тоа да го покаже максимално, да го даде на сцена. И затоа представите во кои и таа беше, во кои играше и ги толкуваше различните ликови, беа бурно наградувани од публиката. Публиката ја сакаше и таа ја сакаше публиката. Беше интерактивно поврзана со гледачот. Секогаш знаеше да ја помине рампата и да биде заедно со публиката. Мајка ми Анче како колешка многу сакаше да им помага на колегите и тие тоа го чувствуваа. Се случуваше понекогаш кога веќе не живеев со моите родители да појдам на ручек, како секој млад актер што е самец, мора понекогаш да оди да се гребне од ручекот на мама и да затекнам колеги од театарот, за кои знам дека подготвуваат нова представа во која мајка ми не игра. Но можете да замислите каква довереба имаат тие кон Анче, што одеат да и се доверат какви проблеми имаат во создавањето на своите ликови, бидејќи таа имаше страшен њук за театар. Страшен. И ништо чудно за жена што исто како мене пораснала во ходниците на театарот, спиела во гремиорните, се хранала во бифето. 96-та година, моите почетоци, 2 години работен стаж во Македонскиот народен театар, се работи представата МКС или Македонска крва свадба, каде што играше тетка Анче и играше целиот ансамбл од Македонскиот народен театар. На прва читачка проба доаѓа режисерот, ни го поделува текстот и секој си го зима својот текст, читавме текстот и знаеме кој што ќе игра. И другиот ден, на втора читачка проба, сите доаѓаме, отвараме текстови и секој си ја бара својата улога. На која страница, а тетка Анче седеше до мене, текстот затворен, значи не го чита, само ме погледна и ми рече на 23-та страница, 4-та реплика, ајде читајте. Мајка ми Анче како пријателка беше и повеќе од одлична.
што е пријател, да знаеш да го заштитиш, да му помогнеш, да го ислушаш. Та имаше многу малку вистински пријатели вон театарот, вон нашата бранша. Обично тоа беа семејства од Скопје кои, со кои заедно летувавме во легендарниот автокамп Градиште. И бидејќи беше роден ден на 3 август, ден после Илинден, во Градиште, на 2 август ноќта, значи спроти 3 август, се местеа 50-тина камп маси. Секоја приколка си ја носеше својата, своите столчиња. Се работеше на 3 скари, се свиреше на 5 гитари, пееа 50 луѓе и се прославуваше роденденот на Анче. Тоа друштво што го имавме ние, кај нас во станот, кај што е роден Анче, кај стариот театар, секоја вечер доаѓа да не ви ги редам наши другари и другарки. Кај нас беше секоја вечер шоу. Игравме карти до 6 бајле. Да. Значи, секоја вечер доаѓа личности. Да не ви ги редам кој што се се. И сега, кога размислам на тоа време, дали сонувам, дали фантазирам, дали можевме да бидеме такви другари, колеги, пријатели и само кај нас да се собираме останат. Сакам да ви кажам колку таа се радуваше на најобичните нешта. Сеќавам дека Слободан Унковски ја правеше Среќен на ова 49-та со легендарниот Нена Стојановски во главната улога. Таа играше мајка му на главниот лик на Пиги. Тоа е една сцена кога тие ја посетуваат во болницата, цело семејство да ја види, и таа се дознава за две сцени дека умира. И тоа е само една појава. Но ја гледам дека таа се задржува и не си доаѓа на време од работа, од проба. Ја прашав еден ден, зошто седиш толку на тие проби кога имаш само една сцена? Таа ми рече, па имам што да научам. Пи, јас тоа во тоа време не може да го разберам. Се врати еден ден дома, три пати посреќна од ова што ви го кажав, се и ми вика, знаеш ли кој ме викна да му помогнам на проба? Викам, кој? Унко. Унко видел дека таа со чисто срце и душа сака да му помогне на проектот кој го работат, и ја поканил да присуствува на една од пробите и после пробата да ѝ дозволи да им се обрати на своите колеги, како што тоа се прави на сите важни генерални проби, кога режисерот им се обраќа со своји забелешки. Да си скандал! Гене! Гене! Што се случило? О, Гене! О, Гене! О, што е? Јас добивало пица! Па што ако си добивало пица? Их не сакало пица. Их мразело пица. Их грозило од пица. Поркоа бе? Зошто ти грузило од моја пица, што фали на моја пица? А ти знаеш, бевме заедно во една представа, извонредна комедија, се викаше Кроја за дами, таа требаше да игра главната епизода, јас го играв главниот женски лик. На самите проби, можам да кажам дека таа прва го знаеше текстот, веќе го имаше поставено во себе ликот и знаеше што ќе толкува, како ќе го игра, како да беше готова представа. Значи, како да игравме на генерална проба, беше веќе 5-та или 6-та проба. На маса се вели. Некако јас ја забележував дека Анче не е добро, како малку да ја губи енергијата, ја посоветував да оди на доктор. Уште еден паничен страф на мојата сакана и почитувана колешка имаше страф од доктори. Тешко се решаваше да оди на доктор. Но морала да оди, со оглед на симптомите кои се јавувале и кои пречеле во нормалното функционирање во секојдневието, а најмногу на сцена. И се диагностицираше тешка болест, на која престојуваше тешко и долго лекување.
Често ја посетував. Од првиот момент кога дознав дека ја има таа тешка болест, веднаш и се јавив на телефон. Многу често комуницирав со неа и телефонски, и кај неа ја посетував во нејзиниот дом. Беше многу емотивен момент, никогаш не покажав слабост. Секогаш бевме многу оптимистично расположени во разговорите. Најчесто разговараше за театар. Како е, што е во театар, како се колегите? Секогаш кога зборуваш за театар и во најтешките моменти, кога веќе немаше енергија за да комуницира, сакаше да зборува за колегите, да ги поздравувам и како оди представата и пробите на таа представа. Многу добро живеевме со големо почитување, многу добро соработувавме, не сме имале никакви замерки. Не можам да најдам, да имав јас ќе ги кажев. Навистина ми е жал што не остана подолго да работиме. Ова што го држам во рака е подарок од неа за мене. За мојот роден ден бев многу млада артистка и затоа го држам во рака. Ова е као некоја конекција сега. Таму кај што е, во некоја друга димензија. Остана жал во мене што прерано замина, можевме уште да играме, но тоа се случи, од тоа нема враќање. Има уште еден човек кој да е присутен вечерва би бил пресреќен, но си замина пред неколку месеци. Пред 17-18 години мојот татко на тој човек му посвети една песна. Песната се вика Ана. Вријат кварталите од живот пијани, но малку гледам како тебе, Ана, се така смирена и насмејана. Надвор си од животот бурен, Ана, во очите ти гори. Една голема личност вика: не заборавајте спомени и сеќавања. Се единствениот рај од кој не можеме да бидеме протерани. Десетина дена пред таа да си замине од овој свет, сестра ми се јави од преку океанот да каже дека после долги години борба успеала да ги добие необходните документи кои ќе помогна да остане таму и да го работи тоа што го сака. Неколку дена после тоа излезе мојата прва книга посветена на мојата мајка. А па два дена после промоцијата на мојата книга јас го потпишав најголемиот договор во животот до тогаш барем со тогашната државна лотарија, договор што ми обезбедуваше најмалку две години мирен, сталожен и живот без стресови. И некаде прочитав дека индијанските поглавици ја имале таа моќ на одложување на смртта. Што значи тоа? Готов е поглавицата, легната веќе на смртна постела, неговото племе е во војна со другото племе, од таа битка зависи судбината на неговото племе и тој сака да дознае дури жив што ќе биде со неговото племе. И со правилен начин на лежење и дишење успева да добие екстра неколку денови. Јас мислам дека токму тоа го направи мојата мајка. Сочека да види дали сестра ми дефинитивно ќе се среди на Дивиот Запад, дали јас ќе издадам мојата книга, која таа ја виде неколку дена пред смртта и прочита дека е посветена на неа и сеќавам на таа солза што ја пушти во истиот момент,
И конечно, дека јас финансиски ќе се стабилизирам, подпишувам договор со кој ќе заработам повеќе од солидни пари за ова поднебје. И после сето тоа, на 30 септември, дента кога заминува од овој свет, е всушност 35 годишнина од бракот со мојот маестро Александар. И тоа така некако изгледало. Тој купил една роза за нивниот јубилеј, дошел до незирниот кревет, ја ставил до незирните гради. Таа го пипнала за рацете, го погалила и само го направила последното издишување. Она што го држела во себе со денови. Да, баш мислам дека тоа го направи мојата мајка. Ја одложи својата смрт, за да се увери дека се ќе биде окей. Жена змеј. И вечно светот твој таков ќе остане. Па и ти за секогаш да бидеш Ана. Ана. Јас верувам дека нема ден да не ја спомнам мојата мајка. На овој или на оној начин. Се разбира секој пат за убаво. Па дури и кога не мислам на неа, а ги спомнувам нашите добро познати фрази «Мајко моја» и «Оф мори, мајко», кои се многу чести кај нас, се уште мислам на неа. Па тогаш зошто боли кога е ништо? И како може ништото да боли, кога не е нешто? Штом ке те видам на улица рано, сакам да е денот како тебе, Ана. И вечно светот твој таков да остане. Па и ти се секогаш да видеш, Ана.